Се поставува нов асфалт на критичната кривина на улица Острец, која е главна сообраќајница во населбата Трети район во Делчево. Со реконструкцијата и проширувањето на овој дел од улицата се подобрува безбедноста на учесниците во сообраќајот, но и се обезбедува и соодветен пристап на противпожарни амбулански возила, со што се одговара на приоритетите на жителите од населбата, но и на сите граѓани.